предходното видео, Верица ви го објасни разговорниот стил. Денес ќе се запознаеме со административниот. Овој стил уште е познат и како деловен, бидејќи се употребува при официјално деловната комуникација. Дипломатски, подстил кој се употребува во комуницирањето меѓу државите, кој се одвива преку декларации, договори, спогодби и слично. Овој подстил го препознаваме преку термините: акредитив, гест на добра волја, тркалезна маса и други. Законодавно правен подстил се употребува во комуницирањето меѓу државата и граѓаните преку закони, решенија, пресуди и слично. Ке го препознаеме преку термините член, пресуда, обвинет, бранител и други. Деловен подстил се употребува во деловната комуникација помеѓу луѓето, најчесто во канцелариите и институциите. Карактеристични термини се барање, уверение, молба, жалба и слично. За останатите стилови ќе зборуваме во некои од следните видеа. Дечки, до следно видување. Уште има. Уште има.